Група млади хумани граѓани организираат виртуелен настан со наслов „Да ја наполниме градската сала во Кочани“, со што секој граѓанин кој ќе купи карта ќе помогне за лекување на сестрите Славица и Радмила Димитрови да го продолжат лекувањето. Сестрите Димитрови боледуваат од ретко генетско заболување на очите и имаат потреба од финансиски средства во износ од 6000 евра за еден третман со матични клетки на Институтот за очни болести во Санкт Петербург, Русија. Со купување на карта за виртуелниот настан „Да ја наполниме градската сала во Кочани“ ќе се помогне и во лекувањето на сестрите Димитрови. Поради пандемијата од COVID-19, организирањето на настани во поголем обем се забранети, па иницијаторите на иновативен начин преку замислен настан кој воопшто нема да се одржи, а со купување на карти за истиот помагаат во собирањето на финансиски средства за помош во лекувањето. Картите за виртуелниот настан по цена од 100 денари може да се набават од Тобако Алмо, Џајка и Центар Азман во Кочани. Хуманите граѓани исто така може да донираат и по 100 денари на телефонските броеви 143476 и 143126 на мрежите на А1 и Телеком.